За новогодишните празници градоначалникот ќе го посети имено и најстариот Штипјанец, пракса која ќе биде почитувана од оваа година. Сметам дека има голема символика овој гест кој престои и тоа во наредниот период додека јас сум градоначалник ќе биде практика. Сите стари заслужуваат внимание, а преку посетата на најстариот тоа и ќе го покажам. Изјави Јорданов. За новогодишните празници градоначалникот на општина Штип вообичаено ги посетува институциите кои работат 24 часа преку целата година, а традиционално посета се прави на мајката и првороденото бебе.